Денешниот форум е организиран од страна на Стопанската комора на Македонија и Трговската канцеларија при амбасадата на Австриската амбасада во Република Македонија, односно Австриската стопанска комора. Идејата на денешниот форум е да се отворат нови можности за македонските компании да стапат во контакт со австриски компании и целта е, се надеваме дека до крај на форумот ќе успеат барем дел од фирмите да завршат со некакви деловни договори, односно да се развијат некакви деловни односи меѓу фирмите и да се отпочне некаков вид на соработка. Австрија како партнер економски е многу интересен за Македонија, што го покажува интересот на македонските компании. Пријавени се преку стотина македонски компании кои денеска би сакале да се сретнат со австриските компании. Иако областите од кои доаѓаат австриските компании се различни, да кажам, во моментот тие доаѓаат од област на производство на сирење, доаѓаат од областа производство на фотоволтаици и бараат партнери во Македонија за дистрибуција или за претставување на таа австриска фирма. Потоа имаме компании од машинството, значи она по што австриските компании се познати, а тоа е високата технологија, трансферот на ноу-хау или знаење кое нашите фирми несомнено треба да го превземат од австриските компании, е она што денеска очекуваме на форумот македонските компании сите тие можности да ги истерат, да ги искористат од кои се дадени, нели, од страна на австриските компании. Тука со мене денеска е Ерика Браумен и би сакала неа да ја дадам збор сега за подетално околу австриските компании, која е целта ни. Advantage Austria ist das Büro der Wirtschaftskammer. Advantage Austria е дел од Стопанската комора на Австрија. Ние сме овде денеска за да воспоставиме и ја продлабочиме соработка помеѓу австриските фирми и македонските фирми. Wie meine Vorrednerin schon gesagt hat, И како што кажа мојата претходна соговорничка, сакаме да воспоставиме нови деловни односи помеѓу субјектите од Австрија и Германија, Австрија и Македонија, при што најголем дел од фирмите овде воопшто не се представени, значи и тие настапуваат денеска на македонскиот пазар по прв пат. Auch wir natürlich freuen uns über diese ungewöhnlich große Anzahl an mazedonischen И сакам да кажам дека и ние се радуваме за олку големиот број на интересенти од македонска страна и апсолутно сакам да појаснам и нагласам дека без соработката со Стопанската комора на Македонија не ќе беше возможност да воспоставиме и направиме еден олку интересен и пред се настан кој што е од голем интерес за сите субјекти. Wir befragen regelmäßig unsere Niederlassungen hier, unsere Investoren, wie sie das Geschäftsklima hier sehen. Natürlich Во врска со соработката, ние остваруваме редовни контакти и вршиме анкети со нашите субјекти австриски кои што овде се активни и сепак има простор за подобрување на соработката и состојбите, но ако ги прашате австриските фирми, најголем дел од нив повторно би кажале дека би влегле и би инвестирале овде. Што се однесува до потребата за обука на вработените, сакаме да укажеме дека има потреба за обука и доквалификација на вработените од Македонија и би сакале тука да се обидеме да го воведеме дуалниот систем на образование и обуки, пред се и тренинзи што се вршат во пракса во австриските фирми.